Здраво, другарчиња, здраво, дечиња, здраво, тинејџери, здраво, млади возрасни и здраво, возрасни! Големо поздравче за топло добре дојде во Слушнете не! Јас сум Ноела, вашата домаќинка и водителка. А за оваа емисија имам специјални работи. Ќе пратиме поздравче од Пелистер до Гана, Африка. Така ни е нас дружбата, преку најубавите работи. А денес започнувам со новата улога. Официјална репортерка на еден измислен, а највистинит проект кој се вика Одржливо најѓубре. И го прават факултети, основни училишта, институции, фирми. Ехе-хе. Креација за пример. Добре дојдовте во Слушнете не! Информирајте се, приклучете се и заедно можеме да направиме чудесни работи. А попатно креираме и трасираме. Слушнете не! Слушнете не, слушнете не, слушнете не! Ја! Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. 220 волти кога загрмат, сите комшии во двор лудуваат. Тетка Душка па и Мара, стрина Стамена, коси куват и лудуваат. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Баба Севда вика, тропа на врата, а пак Менде си ја гушна бочвата. Пие вино, свири гајда, рок-н-рол со нас. Вели: „Деца, денес вие сте ми спас.“ Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. Визба стара и гитара, рок-н-рол експлозија, а во бендот гајда свири дедо Менде наш во пензија. А сега една подолга гатанка. Концентрирајте се и слушајте ме. Се лизгам, јуху, од ливче на ливче. Јас сум Росичката, капкичка роса. Полна сум со вода. Сум со заоблено меше. Ох! Главната улога ми е да ја навлажнувам тревичката и ливчињата и цвеќенцата, особено наутро. Штом се подстопли, толку од мене. Ќе ве поздравам и ќе си испарам. Но останувам и малку кај домакинот, за да можам пак следното утре да се појавам. Еден ден, кога се лизгав од ливче на ливче, сретнав една пеперутка која брзаше за да си ја види својата убавина во мојот оцијај. Јас немам каде да бегам, па таа се гледаше и дотеруваше: "I'm so beautiful." Се додека не ме допре со нејзините убави нежни крилца. И така почнав да се распарчувам. О, не! И така почнав да се распарчувам. И разлевам, и разлевам. Наместо една јас, се создадоа 10 помали од мене. Ха-ха! И се истркалаа надолу. Делот од мене што остана на крилцето на пеперутката, ја имаше среќата да полета малку пред да се испари. Се испарив, но се испарив среќна. Погодивте, ви кажав на почетокот. Станува збор за капкичка роса, росичка. Кап, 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 капе вода, кап, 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 капе вода, кап. Една капка вода тргнала да види свет, други четири со неа за да бидат капки пет. Една капка вода тргнала да види свет, други четири со неа за да бидат капки пет. Кап, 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 капе вода, кап, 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 капе вода, кап. Дошле уште капки за да биде извор баш, ладен извор, ладна вода, душа да разладуваш. Дошле уште капки за да биде извор баш, ладен извор, ладна вода, душа да разладуваш. Вода ладна, најчиста на свет, пред да јадеш и после играње. Капчи вода свет направиле, вода пиеме, среќни растеме. Вода ладна, најчиста на свет, пред да јадеш и после играње. Капчи вода свет направиле, вода пиеме, среќни растеме. Кап, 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 капки вода, кап, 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 капе ладна кап. Кап, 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 капе вода, кап, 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 капе вода, кап. Кај што пчелка пие, слави се разладува, капка секоја здравје ни донесува. Кај што пчелка пие, слави се разладува, капка секоја здравје ни донесува. Кап, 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 капе вода, кап, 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 капе вода, кап. Па во извор ладна вода ќе се престори, вода и ти напи се, па како ела порасни. Па во извор ладна вода ќе се престори, вода и ти напи се, па како ела порасни. Вода ладна, најчиста на свет, пред да јадеш и после играње. Капчи вода свет направиле, вода пиеме, среќни растеме. Вода ладна, најчиста на свет, пред да јадеш и после играње. Капчи вода свет направиле, вода пиеме, среќни растеме. Кап, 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 капе вода, кап, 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 ладна вода, кап. English Challenge! Слушнете ни го поздравот што им го праќам на моите другарчиња од Гана, Африка, од Тумбе кафе и Пелистер. Пробајте да разберете. Слободно смејте се на моите измислени зборчиња и откријте за што им раскажувам. А откако ќе ја дослушате емисијата, побарајте го клипчето на мојата YouTube плейлиста, каде што ќе уживате и во изгледот на патеписот. Please hang up and try again. Hi, dear friends from Ghana. Here I am on a hill near my town, and we were walking, but we got lost. Тишина! But we got lost a little bit, but it was fine. It was a small losting. This is my weekend activity. We do it every single weekend, and for us to be healthier, stronger, and to breathe nice air and to connect with the nature. Because in my town, the air quality is very low, sometimes unbearable. What is it like with you in Africa? Please hang up and try again. I'm on a real mountain, not on a hill like yesterday. This is the national mountain Baba with the highest peak, Pelister. Peak. With the highest peak, Pelister. It's awesome nature. Follow my footsteps in the snow. It makes awesome sound. Here it's a rocky trail and down there too. And far in the distance, there's an artificial lake. Another special thing about this place. Here's some water that it's supernatural and it's pure and not touched by humans. And it has so much energy inside. It's not like the water we drink at home. Most important thing about here is the tree Molika. It's a pine tree and it has five needles and not four like the other pine trees around the world. One, two, three, four, five. And it smells amazing here. Here in the woods, there's some wild animals, like the Balkan lynx, some Bambis, and bears. It's freezing. That's why I have to be this much dressed. I guess it's very warm there in Africa. Collecting pine cones to make special decorations for Christmas. People are trimming the trees. We collect the leftover branches to make those decorations. We don't damage the living trees. So cute. It's a little baby cutie Christmas tree. And then there another one, and another one, and another one, and then a Molika. Love. Do you think this is a toucan? No, it's a Molika pine tree with a pine cone. These are the branches I was telling you about. We'll make some nice ikebanas from it. And we'll take a picture for you to see it. Ciao, even for me. Trčal ti po tije rajski livadi? Dal bi pijel ti voda od tije bistri izvori? Dal bi jadel ti kako nas pitulici? Dal bi rastel ti po tije tesni čikmaci? Dal bi igral ti zaedno so nas po bitolski? Na širok sokak šetame, od Dragor do Tumbe kafe. A во паркот цел ден играме. На Пелистер празнуваме, до врвот се качуваме. Серенади тивко пееме. Дал би одел ти со нас на копанки, дал би скокнал ти до тие плажи преспански, дал би можел ти да другаруваш по битолски? На широк сокак шетаме, од Драгор до Тумбе кафе. А во паркот цел ден играме. На Пелистер празнуваме, до врвот се качуваме. Серенади тивко пееме. На широк сокак шетаме, од Драгор до Тумбе кафе. А во паркот цел ден играме. На Пелистер празнуваме, до врвот се качуваме. Серенади тивко пееме. Јас сум Лејла, а ова е Слушнете ме на 90,8 мегахерци. Укла ФМ Битола. Give me an I. I. Give me a can. Can. Give me a we. We. Give me a can. Can. We can do this together. We can do this together. Together. I can, we can do this together. Другарчиња, ова е совршена најава за нешто многу интересно. Измислен проект. Да, да, јас сум главна репортерка за проектот Одржливо неѓубре. И ќе ви кажам многу интересни работи за него. Во оваа емисија имам бројни соговорници од различни профили. Сега за проектот Одржливо неѓубре ќе ја интервјуирам, drum roll, please, мајка ми! Здраво. Здраво, госпоѓа мама! Како сте? Благодариме што ни гостувате во нашето студио. Всушност, мојата детска соба, која што туку неделно ја дочистиме. Драго ми е, ќеркичке. Најпрво, кој го смисли насловот? Одржливо? Ај, добро, одржливо, демек да се одржува. Ами неѓубре? Па. Тој што го смислувал насловот, јас, се обидел да каже нешто. Но сите знаеме дека зборот неѓубре, односно антиѓубре, не постои. Треба антоним за збор со спротивно значење. На ѓубре, чистота, на пример. Чек да видам во дигиталниот речник на македонскиот јазик. Не ми дава антоним на ѓубре. Синоним има. Смет, отпад, Значи, проектот е за одржување чистота. Е за одржлива чистота. Па, така некако. А, да биде пофраерски сте измислиле. Да биде не ѓубре, за да се негира ѓубрето. Така, така. А ќе кажам јас некогаш нешто, керкичке. Чек, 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 момент само, уште едно нешто. Дали може да го изглумам ѓубрето? Јас сум царот ѓубре. Моето царство го создаваат луѓето. И јас владеам со сите ваши дворови и површини, се додека луѓето ме поддржуваат. Јас сум господарот на Балканот и балкунот! Е, нема, ќе ти дојдеме до решение, господару ѓубре. И тоа одржливо решение, да трае, ќе видиш. Да се осериозиме, од каде дојде идејата за ваков проект, госпоѓо мама? Драга керкичке, ти благодарам за зборот што ми го даде после подолго време. Но навистина сакам да кажам за сите да слушнат. Слушнете не! Вакви проекти ние, група на соработници од различни профили, пријателства, дружби, правиме секоја година или скоро секоја година, за да придонесеме за поубаво живеење. Наше тука, на нашите деца, на нашите студенти, на нашите градови и нашата држава. За овој проект идејата ни ја даде една госпоѓа Вукица од Орифлејм, која што сакаше да соработуваме заедно со Марија Магдалена, Мети си со класнето, и Антонија, која што е менаџерка во Орифлејм Wellness програмата. И всушност, од тој момент почнавме да размислуваме кое е новото ниво за чистењето ѓубре, бидејќи има преголемо искуство на самоиницијативно, несебично чистење на ѓубре преку акциите на Мети си со класнето. Па затоа решивме да го повикаме и решиме проблемот на одржливост. Како тоа да не биде само еднократна акција која што другиот ден повторно ќе нема плод и ќе биде повторно валкано. На голема жалост и на тие што биле во акциите и на останатите. Па така го вметнавме зборот одржливост. А тоа не е само збор, тоа е цела важна приказна. И е тешко да се постигне, верувајте, многумина се собравме да мислиме и да правиме нешто. Одржливо не ѓубре. Не ѓубре, затоа што сакаме да создаваме и интересни зборови. А на прашањето зошто го нарекуваме измислен, а толку вистински, одговорот е затоа што ние, граѓаните, родителите, децата, студентите, во своето живеење, во своите населби, градови, со целото постоење треба да дејствуваме за да си ги унапредуваме нашите околини. Тоа не значи дека треба некој да не повика и да ни даде грант за проекти, туку можеме ние да правиме иницијативи кои што го унапредуваат нашето живеење, а при тоа сите учат и се вклучуваат. Тука е делот на multi-creation, значи тој концепт ние го воведовме за да овозможиме начин, пат, како сите да учествуваат, сите што се засегнати страни, или тоа се, нели, стејкхолдери, да учествуваат уште во фаза на идентификација на проблемите, па размислување, наоѓање добри практики, генерирање решенија и дел од решенијата. Затоа ќе слушнеш многу често во следните материјали: ние сме дел од проблемот, па затоа можеме да бидеме и дел од решението. А тоа е вистински проблем. Значи, ние дејствуваме со се, освен со финансиски средства, значи тоа го правиме волонтерски, меѓутоа со сите своји компетенции, и како професори, и како наставници, и како менаџмент на институциите кои се вклучени. Само така ќе се чувствува дека решението е наше и сите ќе го мултиплицираат, ќе го подземат. Тоа е многу голема филозофија. Не е наметнато одозгора, а одозгора значи централно решение. Тоа го имаме воочено и по методологија на најдобриот универзитет во светот, Харвард, кои велат дека треба да се гради и создава. Ние сме го пробале тоа и еве го применуваме на сите различни начини во овие проекти. Така, на пример, во овој проект соработуваме веќе познати, но и нови соработници. И тоа во нашиот Економски факултет Прилеп, Техничкиот факултет Битола, твоето училиште, Основното училиште Елпида Караманди Битола, Марија Магдалена и Метиси со Класнето, мама на Хелена и Макс, Орифлейм и Орифлейм Wellness. А исто така, многу важно нам ни беше да овозможиме за студентите околина на учење, се вика learning by doing, trial and error, во која што се стекнуваат искуства од правење на нештото, барање на литература, наоѓање на добри решенија, copy-paste special, а не copy-paste, и генерирање на решенија, креативност, но и навистина стекнување на знаења, вештини и компетенции преку вкрстување на предметите, на проблематиката, односно онака како што е реалниот живот. Реалниот живот нема проблем кој што е само економски или само технолошки или само еколошки. Напротив, реалниот живот го има проблемот и тој ги има сите димензии, еден калеидоскоп од димензии. Така што ние се обидуваме тоа да го овозможиме за студентите проблемски да настапат кон решенијата. А така ги премостуваме оние што ги велиме силоси меѓу предметите, изолации меѓу предметите кои не комуницираат едни со други. Напротив, ние и предмети и факултети соработуваме, бидејќи на страната на професорите и материјалот и задачите што ги даваме на студентите, за да студентите на таков начин мултидисциплинарно, cross-disciplinary, inter-transdisciplinary ги гледаат работите и иднината ја дизајнираат на тој начин, на еден понапреден начин, поточен, би рекла. Драги слушатели, драга моја Керкичко и сите вклучени во вакви и слични иницијативи, ве поздравувам и ве поканувам и да слушате, и да придонесувате, и да споделувате, и да го доживуваме она со свои идеи, со свои капацитети и на свои раце и на свој грб да го унапредуваме нашето живеење. А тоа секако може заедно. Само тогаш се раѓа и магијата, и задоволството на соработката, а и оној зголемениот, додадениот ефект, кој што никој не го може сам. Мамичко, се надевам од сите овие работи дека ќе имаш многу убави искуства, спомени, ќе научиш многу, а и верувам дека и со сите другарчиња со кои што ќе соработуваш од различни возрасти и од различни профили, ќе имате многу постабилна мрежа за во иднината да бидете партнери во најразлични професионални или лични предизвици. Слушнете не! Комшиите не слушаат цело време кога снимаме. Поздрав! Губам си тешко дишам, црне снегот што се случува. Губе земјата. Суви реки, горат шуми, топло пеко, мразот попушта. Тоне земјата. This is the only place that we're calling home. We have to realize that we're doing wrong. We are the new green forces, so let's take control. 'Cause it's the only place that we're calling home. We're Здраво, Ноела. Јас сум професорката Даниела Нечоска од Технички факултет Битола, од Одсекот за сообраќај и транспорт. И ви праќам еден голем поздрав во прекрасната емисија „Слушнете не“ на Укло ФМ. Драга професорке, долго време и секогаш со вашите студенти правите многу важни и тешки работи за подобро живеење. Која беше вашата мотивација да бидете дел од овој измислен, а многу реалистичен проект? Заштитата на природата и животната средина е голем предизвик за целиот свет. Учеството во оваа проблематика не вклучува само професионалци и здруженија, туку и млади луѓе, генерации, како особено важни групи. Децата и младите не се само носители на одлуки во иднина, туку и во духот на меѓугенерациската правда, веќе и денес имаат право да учествуваат во обликувањето на идното општество, а со тоа и во заштитата на животната средина и природата. Активна култура на учество и одговорно дејствување од страна на младите може да се развие само доколку млади луѓе се стекнат со потребните знаења и вештини и доколку им се обезбеди рамка на слободно одлучување со цел да донесат свои ставови, да креираат свои решенија за конкретни и реални ситуации и односи. Која беше конкретната активност со која ги активиравте вашите студенти за проектот? И која беше целта што сакавте да ја постигнете? Што требаше да научат? На веќе одредена рута, студентите направија теренско снимање, извршија прибирање на релевантни податоци и пристапија кон анализа на истите. Паралелно се одвива и процесот на изучување на добрите практики во делот на управување со отпадот, секако од сообраќаен аспект. На крајот, како еден сублимат од заедничката соработка, секако дека ќе следат и симулациски решенија. Се разбира, моите универзални прашања: што сте правеле кога вие сте биле деца? Што биле најголемите радости тогаш? Што можеме да усвоиме сега од тие работи? Како ученици, во рамките на различни секции, со низа на школски активности, се трудевме да придонесеме кон создавање на една почиста околина. Тоа значеше одржување на хигиената во нашата училница, редовно наводнување на цвеќињата кои што беа или во школските дворови, или во ходниците, или во нашите училници. А исто така се спроведуваа и повремени акции од типот на чистење на школските дворови. Мрежа на млади екорепортери со свои креативни идеи, фотографии, интересни репортажи, мислам дека може да придонесат кон зајакнување на свеста за зачувување на животната средина. Уредници на така наречени екоградини, каде што не само што ќе се направи средината пријатна во која се престојува, туку може да се учи и за ботаниката и нејзиното значење. Уште многу, многу други активности кои може да помогнат кон зајакнување на свеста и грижата кон нашата средина. Ноела, ти благодарам што бев твоја гостинка, а јас продолжувам да бидам твој верен слушател. Чао! Ви благодарам за ова интервју и ветувам дека ќе рапортирам за сите убави работи што ги правите заедно со нас. Со мојата мама, со студентите и професорите и со сите кои се дел и од проблемот и од решението. Џабе пари, скапи ствари, џабе сѐ на свет, ако немаш другар, ако немаш другар. Здраво, јас сум Гордана Угриновска, учителка во Елпида Караманди Основното училиште Битола. Моментално вршам функција и помошник директор во истото училиште и ви праќам поздрави. Слушнете не! Драга наставничке, вие сте секогаш во првите линии на сите напредни работи во нашето училиште. Па што може да ни кажете за вашата мотивација да бидете дел од овој измислен, а многу реалистичен проект „Одржливо неѓубре“? Точно така. Значи, секогаш се трудиме да ги одржиме сите проекти, да ги изработиме. Секогаш сме вклучени во сите напредни работи во нашето училиште што се случуваат. Нашата мотивација во проектот „Одржливо неѓубре“ е силна, многу силна, заради тоа што сите оние мали работни атмосфери, кога ги имаме со нашите ученици, голем предизвик е да се употребат сите оние работи кои што во тој момент мислиме дека се за фрлање и да ги реупотребиме, значи имаме голем предизвик од тие работи кои што фактички треба да бидат отфрлени, да направиме нешто многу интересно, многу корисно, со тоа да го збогатиме овој реалистичен проект „Одржливо неѓубре“. Која беше конкретната активност со која ги активиравте моите другарчиња, првачиња? И која беше целта што сакавте да ја постигнете? Што требаше да научат? Конкретната активност со која што ги активирав моите ученици од прво Б одделение беше изработка на новогодишна честитка, меѓутоа изработена, да речеме, од еколошки средства за реупотреба. Целта на овој проект беше учениците да се научат да ги реупотребуваат работите кои што мислиме дека треба да се фрлат, но сите оние мали, ситни делчиња можат да се стават во корист. Децата научија дека треба да бидат штедливи при работа со материјалите и она што во моментот дека мислат дека треба да се фрли, се одржува во реалистичниот проект „Одржливо неѓубре“, да се реупотреби и да се направи нешто корисно, трајно, кое што можеме да го употребиме или да го искористиме за некоја намена. Во проектот „Одржливо неѓубре“ пробуваме да создаваме идеи, видеа, изработки, како првачињата, упатства и многу други изработки. Со материјалите што ги собравте, направивме интересно видео. На каков друг начин може да се активираме за секој од нас да биде дел од решението, како што е и дел од проблемот со ѓубрето? Покрај многуте идеи, видеа, изработки од првачината, упатствата и материјалите кои што ги собираме како поддршка на овој проект, значи можеме да се активираме и преку конектирање, преку онлајн, значи директно од нашата работилница кога изработуваме разни проекти во смисла изработки, еве како што имавме честитки, да се поврзиме виртуелно, па да ја следите нашата работилница во живо, додека работат самите првачиња, па да ја осетите и да ја видите таа работна атмосфера, радоста кога учениците учествуваат во изработка на нешто што е нивно, нешто што е конкретно и креативно. Дали мислите дека возрасните ќе научат нешто од оваа активност на децата и од овој измислен, а највистинит проект? Нашите радости кога сме биле деца, значи во времето кога сме биле деца, секако дека доста имавме работи кои што ги изработувавме мануелно, значи дали тоа се оригами, снегулки во периодот вака пред Нова година, изработки на украси кои што ја украсувавме нашата училница, па и потоа ја пренесувавме креативноста и во нашите домови. Изработувавме разни украсни детали за нашите елки. Во тоа време, значи, кога сме биле ние деца, немаше толку многу украси како сега што има, така да тогаш ги изработувавме сите оние украси за елката, ги изработувавме самите ние. Имаше доста интересни хартии, растеглива, па изработувавме разни украсни шарени ленти, кои што ги стававме околу нашите елки. Секако дека можеме нашето искуство од нашето детство да ги пренесеме и на нашите ученици, на нашите воспитаници. Што би им порачале на возрасните ако ве послушаат? Јас гарантирам дека се многу непослушни возрасните. Но еве, ако ни успее да кажеме: „Слушнете не!“ Па преку примерите на учениците, секогаш испраќаме пораки до возрасните. Возрасните треба да бидат внимателни кога зборуваат децата, значи внимателно да ги слушаат, затоа што децата кога кажуваат имаат многу нешто да кажуваат, само што возрасните треба да си најдат свое време и да ги слушаат внимателно кои се пораките што сака да им ги кажат децата. Дали мислите дека возрасните ќе научат нешто од оваа активност на младите и од овој измислен, а највистинит проект? Вие сте таен агент за децата и младите возрасни. Тоа е вашата улога. И не секој може да ја има. Да, во секој случај и возрасните во многу ситуации учат и научуваат од децата. Децата се една неисцрпна енциклопедија на идеи, на креативност, доволно е да се насочат, да им се каже целта, каде треба да се стигне, со што треба да се работи и сето останато можеме да го оставиме на нивната фантазија, на нивната креативност. Доста се креативни децата на оваа возраст и секако, ете, ние како таен агент играме важна улога во поттикнување, истражување, што уште можеме да направиме во смисла на вредности, значи како децата да ги употребуваат тие работи и фактички да направат нешто многу креативно. И за крај на оваа емисија ве поздравуваме со еден заеднички поздрав од Прво Б одделение при Основното училиште Елпида Караманди за емисијата „Слушнете не!“ Ви благодарам за ова интервју и ветувам дека ќе рапортирам за сите убави работи што ги правите во нашето училиште. Јас имам некој што се грижи за мене, кога сум излезен навечер, да ме праша каде бев. Јас имам некој што ми се восхитува, цени и почитува. Без неа не можам ни минута. Се се случи преку ноќ, како да те пратил Бог, за да ми го направиш ти мене убав животот. Боже, фала ти, Боже, фала ти. Со што ли заслужив, со што ли заслужив? Ќе те затоплам ко дом, така ни е судено. Ќе те прегрнам ко кунда, ако ти е студено. Боже, фала ти, Боже, фала ти. Што те затоплив. Јас имам некој што се грижи за мене, кога сум излезен навечер, да ме праша каде бев. Јас имам некој што ми се восхитува, цени и почитува. Без неа не можам ни минута. Јас имам некоја што е толку многу срцкаста, цела средена, нафрцкана, убава е ко нацртана. Јас имам некој кому му се радувам, перам и оправдувам, и да се лути кога навечер заглавувам. Се се случи преку ноќ, како да те пратил Бог, за да ми го направиш ти мене убав животот. Боже, фала ти, Боже, фала ти. Со што ли заслужив, со што ли заслужив? Ќе те затоплам ко дом, така некој. А сега, што ќе ни кажат студентите кои истражуваа за проектот? Главните причини кои што може да се наведат заради кои што е предизвикано загадувањето со пластика е погрешно управуван пластичен отпад, односно тоа значи дека пластичниот отпад не се собира и не се решава со рециклирање или со горување, туку едноставно се фрла во околината и не се чисти, а тоа значи дека нема определено некои посебни мерки или процеси преку кои што ќе се рециклират, односно се фрлаат и нема еколошка свест, како што кажавме. И друга причина е користење на пластика за една употреба. Од целата пластика што се користи, 40% се користи само еднаш. А секоја година се користат неколку милијарди предмети, како што се кеси, шишиња и пакувања храна, кои веднаш после употребата се фрлаат, а тоа создава нерационално користење и неможност да се искористат повторно сите тие предмети кои што се фрлаат. И на ова да се надоврзам, имаше направено како можност да се искористат наместо пластични четки за заби, пластични цевки, сето тоа пластични работи, туку се направени од друг материјал кој што може полесно да се искористи. Загадувањето со отпад обично вклучува искористен или несакан материјал, субстанции или хемикалии кои влегуваат во животната средина и предизвикуваат некој вид негативно влијание на животната средина, дивиот свет и живите организми, здравјето на луѓето или пак економијата. Загадувањето со ѓубре е огромен глобален проблем. Ние произведуваме толку многу производи и исфрламе толку многу секој ден што ѓубрето и отпадот се претвораат во голем еколошки кошмар. Загадувањето со ѓубре се состои од многу работи, одредени артикли не се биоразградливи, не се распаѓаат лесно, тоест пластиката, но можат повторно да се користат или рециклираат. Всушност, се верува дека голем дел од ѓубрето што го создаваме може да се рециклира. Некои може да се претворат во компост, голем дел може да се рециклира, додека мал дел може да се смета за нерециклирачки и да се стави во депонија. Овие предмети, без разлика дали се намерно фрлени или едноставно издувани, придонесуваат за зголемување на притисокот врз морските екосистеми. Поголемиот дел од ѓубре денес е направено од производи кои не се биоразградливи, како што е пластика, која опстојува во морската средина потенцијално илјадници години. Причина која предизвикуваат ваквата состојба биле недоволна заинтересираност и недоволна грижа за загадувањето, непостоење места за селекција и рециклирање на отпадоци, користење на пластика за една употреба наместо наоѓање на подобри решенија за повеќекратно искористување на истите. Доколку во нас е проблемот, во нас е и решението. Но пред да го најдеме решението, прво треба да го дефинираме проблемот. Во оваа, иако можеби кратка презентација, сепак ние сконцентрирани, концизно, калкулирано и креативно ќе информираме за круцијалните проблеми, подпроблеми и катастрофи од сегашноста, што имаат потенцијална моќ или да ни ја направат иднината да ни биде катарза или катаклизма. Прво да започнеме со основното. Свест, способноста на човек да ја восприема стварноста што го окружува. Екологија, наука за взаемните односи на организмите меѓусобно и во однос на околината на животната средина. Секако, откако ќе ги споиме овие, плюс свест плюс екологија, конечниот резултат е еколошка свест, восприемање на стварноста во однос на взаемноста на организмите меѓусебно и во однос на околината. Нешто што за жал го немаме многу. Нашето бессознание, повеќе конкретно незаинтересираност, не води кон мрачен кошмар од кој потенцијално ќе биде правец да се ослободиме. Но како воопшто си дозволивме да стигнеме до тоа? Поттикнати од глобализацијата, нашиот апетит за потрошувачки добра постојано се зголемува, а со тоа и негативните последици што проследуваат со тоа. Плодовите од брегот на слановата коска што резултираат во производството на Милка чоколада во Германија се навистина слатки, но знаете што не е? Ѓубрето што го фрламе на земја откако ќе го изедеме чоколадото. Незаинтересираноста, премногу опуштеност, недоволно информации, неправилна едукација, лошо влијание, кратковидно гледање, недоволна инфраструктура се повеќе од доволно фактори во равенката чиј краен број е нула. Нула, бидејќи на крајот никој не е победник. Фрлање на пикавците, фрлање на пакетчето за смоки, чипси, имитирајќи го Майкл Џордан играјќи кошарка, фрлајќи го најлонот со ѓубре полно од втор спрат, играјќи фудбал, бацајќи ги кантите, не селектирајќи го ѓубрето при фрлање. Воопшто фрлање каде што ќе ни текни, палејќи го ѓубрето и сѐ што ќе ни текни, се поединечно ништо сериозно, но како збир фатални состојки на отровна манџа. Капка по капка, вири. Збирот од овие навидум индивидуално ирелевантни работи заедно го сочинуваат збирот на нашите проблеми. Нечисти улици, загаден воздух, лоша иднина. Секако доколку продолжиме вака. Сѐ почнува од еден сон, но баш сѐ од овде па до небото, но и не мора да кажам ни збор, го слушам само срцево. I'm like a fire, I'm like a fire. The music is my passion, it's my life. I'm like a fire, I'm like a fire. Can you feel me now? Can you see the spark that's in my eye? With this flame I can fly. Oh, I'm like a fire, I'm like a fire. Can you feel me now? Лесно е, ако веруваш во себе, сѐ лесно е, нема не ништо сонот да го скрши, не. Можеш сѐ и не мора да кажам ни збор. Го слушам само срцево. I'm like a fire, I'm like a fire, I'm like a fire. The music is my passion, it's my life. I'm like a fire, I'm like a fire. Can you feel me now? Can you see the spark that's in my eye? With this flame I can fly. Oh, I'm like a fire, I'm like a fire. Can you feel me now? Can you feel me now? I'm like a fire, I'm like a fire. Feel me now. I'm like a fire, I'm like a fire. I'm like a fire. Следете не секоја сабота во 12 часот на Укло ФМ на 90,8 мегахерци, а потоа на нашата YouTube плейлиста. Волшебен поздрав, магична прашина, ѕвездени желби и детска љубов за вас. Гушнете не и слушнете не! Со вас беа тонска реализација Љупчо Цветковски, главен и одговорен уредник на Укло ФМ магистар Соња Тандарова Груевска и јас, Ноела Нечкоска, петта одделенка од Елпида Караманди Битола. Големо поздравче! Ти не ме познаваш, јас не сум твоја божица, го слушам твојот глас од некоја далечина. Слушам. Укло ФМ, Битола, декември 2021 година. 24 часа секој ден на 90,8. Укло ФМ, Битола.